se ja sam štenje, tako što da ne komentiram sve posebno. Мислам дека ќе видите сообщението. Прво, ние инсистираме како држава наша страна да нема никаков напад на соседна земја, или па учувајќи и Југославија. И мислам дека тоа ќе се почитува на тој пактот. Да нема напад преку Македонија. Мислам дека може да се случи од повеќе правци да има и преку повеќе држави да се напаѓа на Југославија. Меѓутоа Македонија нема, мислам, дека да биде засегната од тај аспект. Така што таа страна мислам дека ние нема да дадеме повод како држава. А второ, мислам дека гаранциите на НАТО пактот за безбедноста на Македонија се максимални, што можеме да ги добиеме до овој момент. Може да се оди дури на еден степен повеќе, ќе видиме, се разговара и за тоа. И тоа мислам дека НАТО пактот ја гарантира безбедноста. Дали изминати 5 часа председател?